Продолжување на животниот век на хидроелектраните за 30 години, зголемување на нивната сигурност, доверливост и производството на електрична енергија. Ова се придобивките од нивната ревитализација, која започна во февруари минатата година, со инвестиција од 36,6 милиони евра. Во рамките на проектот инсталирана е дополнителна опрема, особено во делот на автоматизацијата на процесот на производство на електрична енергија, како и инсталација на дополнителна опрема за аускултација и наблюдување на состојбата, стабилноста и сигурноста на браните и нејзините придружни објекти. Ревитализирана е инекционата завеса на браната ХЕЦ Шпиле, а заврши монтирањето на новата опрема за мониторинг на браните во Маврово, Глабочица, Шпиле, Тиквеш, Козјак и Света Петка. Почитувани гости, драги колеги, според сѐ што досега истакнав во врска со проектот, би можел да заклучам дека токму овој огромен зафат е пример дека квалитетно одржување на постојните производни капацитети е еднакво важно како изградба на нови капацитети. Новите параметри и перформанси кои што ги добивме како резултат на ревитализацијата се доволен показател за одлично завршена работа. Ние секако продолжуваме со изградба на нови објекти, но истовремено ќе направиме сѐ за веќе постојните капацитети да ги одржуваме во солидна кондиција, не само за сега, туку и за идните генерации. Министерот за економија Беким Незири, кој ги пушти во употреба четирите ревитализирани агрегати на ХЕЦ Вруток, најави поддршка за ваквите проекти. Министерството за економија и Владата на Република Македонија ќе ги поддржи и ќе ги поздравува сите вакви проекти што ќе произлезат од АД Елем со една цел за подобрување на електричната енергија, било во овој дел или во друг дел во Република Македонија. Од финансиските средства за овој проект, 27,1 милион евра се обезбедени преку заем од германската КФВ банка, а останатите 9,5 милиони евра се сопствени средства од АД Електрани на Македонија. We want to contribute to a Сакаме да допринесеме во еколошкото производство на електрична енергија генерално во Западен Балкан. Сакаме да допринесеме во подобрување на животните услови за Македонија. Многу сме среќни што овде најдовме одлични партнери со кои имаме иста цел. Модернизираната хидроелектрана Вруток е најголемиот хидроенергетски објект во земјава. Со овој зафат е комплетно завршен проектот за ревитализација на хидроелектраните во Република Македонија. Трите мавровски хидроцентрали, Врбен, Равен и Вруток, обезбедуваат 50% од вкупното количество електрична енергија произведено во хидроелектраните во земјава.